Godness Ауто ретро музичка, таа папка која што имаме ние во радио, која што секогаш не подсетува на тоа какви времиња имаше порано, а какви има денес. Александар Митевски за веки векови е написна која што исто така многу одано беше искрирана и беше огромен хит. DJ Babura zajedno sa Karolina i ona pisna Ajde da letame.
прислушуваме ритва делот на Мактопит. Знаете дека прислушуваме кој беше место број 1 мјатата недела, а тоа беа Дина Јашари и Дуке Бојаджиев со Убав ден. Ние само ги позиционираме песните. Ја слушаме Тамара Тодорска следна на Сити, па